Во овие вести разговараме со доктор Златко Јаќовски од Институтот за судска медицина. Доктор Јаќовски, Министерството за здравство дозволи повторна обдукција овде во Македонија. Каква е сега постапката? Дали прво ќе се прави ДНК анализа? Да, точно денеска за прв пат стигна официјален документ од институција во Република Македонија, каде што се побара од наша страна да се изврши обдукција и ДНК анализа врз телото кое што треба да пристигне од Грција, за кое што се претпоставува дека е Дениса Марковска. Значи, по барање на Министерството за здравство, пред се ќе се изврши обдукција, со која што треба да се утврди идентитетот на лицето, понатаму, евентуално потеклото на смртта, дали е таа природна или насилна, механизмот на настанувањето на смртта и во текот на обдукцијата се зема материјал за ДНК анализа, која што во понатамушните денови со голема точност ќе се утврди идентитетот на лицето. Со оглед дека телото на Дениса претпоставуваме дека повеќе од 3 недели се наоѓало во вода, во море, колку е тешко во вакви ситуации да се утврди причината за смрт? Во секој случај е тешко, заради тоа што во овој период кој што изминат, телото долго време престојувано во вода, што значи дека се започнати процесите на распаѓање на телото. И во зависност од тоа колку седела вода, каква била температурата на водата, дали после тоа била исфрлено телото на копно, значи имаме повеќе фактори кои делувале врз телото. Се разбира дека е една отежнувачка околност со која што би можеле да се увидат некои повреди кои што би се наоѓале на телото. Но во секој случај, ние како и во секој случај во праксата пристапуваме сосема професионално или е премортална и анализираме со максимална професионалност. Дали повторно ќе се зема од родителите или од блиските родни ДНК примероци? Да, повторно ќе се земе, треба да се земат мајки и таткови и материјалот добиен од нив се спореда со материјалот кој што е добиен од телото. Колку време се очекува да трае целата процедура и да излезете со резултати? Самата судско-медицинска обдукција трае околу 1 ден, но фореничната ДНК анализа, во зависност од тоа каков материјал ќе земеме, зависи и каква постапка ќе одбереме за понатамошна анализа, но во секој случај би требало за неколку дена да излеземе и со резултат за точен идентитет на лицето со ДНК анализа.